Уште една илјадарка плус е потребна за да се истурка месецот. Синдикалната минимална кошница за февруари повторно порасна и надмина 67.000 денари. Речиси целото месечно поскапување синдикатите го забележале кај храната и пијалоците. За четиричлено семејство, само трпезата чини најмалку 25.000 денари. Ако се спореди со ланскиот февруари, оваа ставка никогаш не била толку висока како сега. Единствено минимално поевтинување на месечно ниво ССМ пресметале кај облеката и обувките. Ова е втор месец поред со раст на кошничката од речиси 1000 денари. За два месеци од почетокот на годината веќе го изеде најавеното усогласување на минималната плата која функционерите сакаат да им го дадат на работниците за 1500 денари. Токму затоа, синдикатите бараат минималец од 600 евра, а СДСМ предлага парите што власта ги планираше за нов авион да се пренасочат за минимална плата од 600 евра за сите работници. Нема повеќе оправдувања дека нема пари. Од ВМРО-ДПМНЕ велат дека се отворени за разговор за минималната плата, но одлуките мора да се носат институционално, преку Економско-социјалниот совет. Во меѓувреме, Државна статистика објави годишен раст на просечната плата од 7,6% и таа изнесува речиси 47.000 денари. Сега власта ќе прави математика за да ги спушти коефициентите на функционерските плати. Според нашите информации, измените во шест закони се веќе изготвени и во понеделник ќе бидат поднесени во Собранието. Мартин Арсов, Сител телевизија.